Индивидуалност, бренд на секој артист, дизајнер или архитект кој сака да внесе оригиналност во своите дела, својството кое секого го одделува од другите. Човекот природно ја има таа индивидуалност, неговиот отпечаток од прстот. На земјата живеат 5,8 милијарди луѓе и нема два исти отпечатоци од прсти. Сѐ што допреме или со што имаме контакт е обележано со мал белег според кој може да се определи кој бил таму. Околу 1200 години по Христа, човек со име Леонардо од Пиза, попознат како Фибоначи, открил низа од броеви кои чинат многу интересен модел. Низата почнува со броевите 1, 1, 2, 3, 5, 8, 13, 21, 34 и продолжува до бесконечност. Секој број е збир од претходните два. Правоаголник со ширина и висина еднакви на секој од тие два соседни броја формира таканаречен златен правоаголник, совршен правоаголник. Златниот правоаголник може да се подели на помали со величини соодветни на броевите на Фибоначи. Ако го земеме тој златен правоаголник и го поделиме на помали врз основа на низата на Фибоначи и секој го поделиме со крива, системот ќе почне да добива некаков облик. Ќе ја видиме таканаречената спирала на Фибоначи. Самата спирала не е ништо особено. Важно е тоа каде може да ја најдеме. Да го земеме за пример сончогледот. Поставеноста на неговите семки се идеални спирали со 55, 44 и 21 од низата на Фибоначи. Делчињата на ананас ја чинат истата спирала основана на низата. Ист е случајот и со шишарката. Кога се креваат брановите во океанот и стигнуваат до брегот, тие се свиткуваат во спирала која математички може да се изрази преку дијаграм со точки 1, 1, 2, 3, 5, 8, 13, 21, 34 и 55. Гранките на дрвјата, школката, морската ѕвезда, латиците на цветовите и особено черупките на мекотелите се обликувани по сосема истата шема. Со секој дополнителен дел, черупката нарастува според низата на Фибоначи. Оваа шема може да се види околу нас и во нашето секојдневие. Но најголемиот пример се наоѓа над нашите глави, оддалечен околу 100.000 светлосни години. Дури и спиралите на галаксиите се формирани точно со истиот дизајн како и малата черупка. With the exact design that the tiny shell is formed. Оваа низа е трага и се покажува како бренд на дизајнерот, доказ на творецот, нешто оставено од оној кој творел, отпечаток од прст. A fingerprint. Како што ја проучуваме Вселената, од малиот цвет до неопфатните галаксии, гледаме отпечаток од прстот на Бога. Се поставува прашањето: кој е Бог? Is God?